da se kolega Marković ljubila, mislim, nije zvezan primjer moj. До края 14 плюс за Македонија. Војден Стојановски добива блок од Душевки. Стојановски врт на рекерот на Доро Балансен. Стојанович со офензивен стоп и ако изтрани топката, таа дојде во раците на Крстиче. Нема поенија контра. Имаме ситуација 3-1. Имаме ситуација 3-1, но клубата сугерира. До Мекеле да сопре. Оди Мекеле на врз.